Денеска на градскиот плоштад во Струмица ги запознавме младите луѓе кои поминуваат на плоштадот на програмата на кандидатот за градоначалник господинот Маријан Бајрактаров и проектите кои што ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата Заедничка Македонија ги нудат за младите луѓе во Струмица. Особено внимание и особен интерес предизвикува проектот велосипедска патека. Ме радува тоа што бројот на велосипедисти во градот од месец во месец, од година во година се повеќе расте, но за жал Струмица нема велосипедска инфраструктура. Имаме една импровизирана велосипедска патека која не ги задоволува европските стандарди. Затоа програмата на кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Маријан Бајрактаров, предвидува велосипедска патека со специјална подлога, која покрај градското подрачје ќе го опфаќа и потекот од Струмица преку Банско до Куклиш, некаде од 10 до 15 километри.